сва имал мерак да си еди свајчата. Свајчата му била вдојица, многу уба и седела во другото село. Еден ден и рекола невестата. Амурина, Амурина невесто, откако си мажена кајна за сина ми, еве поминаа 3,5 месеци, со мајка ти не си се видела, ни ти си пошла да ја видиш, ни пак таа дошла да види како ти е, шо ти е, дали ти е погодено. Парно ти текна, тате, али од пуста работа глеш и самиот глане можеме да крениме. Најарно ќе биди да опечам јас едно пиле, да месам една погача, една карта вино и појди до кај мајка ми да ја каниш да ми дој навидок. Убо, велиш, мајка ти многу ќе се израдува. Месила невестата погача, опекла едно пиле, наполнила една карта со вино, свекоро сите ти работи ги зел, се качил на конче и отишло да ја кани свајчата. Јарнама одејќи попат, во едно џбунче е скрил погачата. Понатаму картата со вино, а на крајот едно крувче во една ладовинка, пилето печено. Ко пошол кај свајчата, свајчата многу му се израдувала на поканата. Абре, свату, свату, убо и текнало на ќерка ми да дојдам на поседенка. Туку многу работа полска се има пустото. Дебре, свајче, ми работата може да почека. А ти си го немаш чупето видено од свадбата? Ех се, да беше свато жив, ќе беше пубо. Ама, так си да тете да останиш млада дојца? Свату, судбина била. Току шо дошло с полајму на Господа, ќе се трга. Оти како ќе речет Господ, така ќе биде. Се спремиле свајчата и сватот, сватот ја качил на конче и тргнале да одат на гости. Кога дошли до кој местото каде што била скријена погачата, сватот почнал да зборува. А? Шо велиш? А каде ми, Господи? Во џбуљено? Добро бе, Господи, сполајте, бре, Господи. Ќе ја земам, како нема да ја земам? Свајче, напол, држи ги уздиве на кончево. Отишло свато до џбуњето и ја зел погачата. Свајчата се зачудила, ама ни збор не прогорила. Кога дошле до кај картата со вино, сватот па почнал да прави муабет со Господа. А? Велиш, вино? Дебре, Господи, не требаше. А? А каде? Кај капинкине? Да го земам и него? Полна карта со вино? О, сполај ти, Господи, ќе го земам. Кога ја зел сватот и картата со вино од капинките, свајчата не издржала и му рекла. Абре, свату, што е ова од тебе? Прво најде погача, сега вино. Ќе ти кажам, свајче, ама ќе те молам да не му кажуваш на децан. Но ти ми е страм. Ја, свајче, со Бога прам муабет. На излегувајне од кај вас, од се внадвор. Му се помолив на Бога да ми дајт нешто за јадење. Оти бев огламна. Ау, не, свату, не, какво кажување на ќерка ми на зет ми. Само многу е убо со Господа да праиш муабет. Кога дошле кај крувчето, сватот пак почнал. А? Шо види, Господи? А пиле печено? Каде? Кај крувчено? Напад? Е, не требаше, Господи. Аве, Господи, еве уште ден сат време, имаме за досело, ќе си јадиме кај нас дома. Епа, Господи, ако така велиш, така ќе направ. Свајче, ќе појме до крувчено, еве Господ ми кажа, дека пиле таму остел. И му вети во ти тука ќе ручам. Го зел сватот и пилето, слегла свајчат од кончето, седнале и убо се нале, и винце се напиле, и сватот пак почнал.
A? A, ne, ne, gospodi, samo to, a ne, gospodi, ne. Što je pa sega, bre, svatu? Ali ništo, svajće, tebe pak su gospod prav muabe. Ali ne, moj gospodi, ne baraj go, to on mene. Ako treba je ovdje v kočani me, jeli, namesto tepaj me, takvo nešto, ne pa ne, a mi duša va neći, gospod. Je bre, svatu, što je, što tema ti sega spolajmo? Ali ništo, svajće, ne, nešto važno. Ali gospodi, ne, rekao, ne i ne, i tak vela mi. Ne baraj go to on mene, gospodi. Aman zaman, svatu, kaži mi što je rabotata. A bre, svajće, kako da ti kažem, eve se najadov me, se napiv me, a i sega mi veli, gospod, da su tebe. Ja sam, svajće, domajčin čovjek, sum namus, takvi raboti ne, a bi ako treba, ovdje će umrem, takva rabota ne pram. Aman, gospodi, aman, ne, i ne, i ne. A bre, svatu, kakvo umiranje? Eve, gospod, ne narani, ne napoj so vino. Ham jako rekol, gospod, neka pukni djavolo. Ako treba da sebi me, će sebi me. Ja potisnul svatog svajčata, tako mudrili jedno je bajnje za mila u bajnje. Otko si zebali ubo i mativo dvajcata dremka. Ko se razbudile, svato pap očnal ne pare so gospoda praj mu abet. Ne bre, gospodi, beše što beše, ete ti go napravime, kjevo tirnaš i gotovo. A be ti se molam, gospodi, nemoj pojčem da me mačiš, nemoj. De bre, svato, što je sega pak? A bre, svajće, eve ja s tebe, tebe. Gospod čega mi veli da si mebela ti mene. E, nikako bre, svatu. A mi svajće, preska ja zbjeg na tebe, sega gospod veli ti da bideš na mene. A, dobro, svatu. Čim gospod taka saka, taka treba da pravim. Se izebale ušte jednaš svato i svajćata i si trgnale za dom. A večerta pak, žena kako žena, nemoj da traj, i rekla na čerka. Lele, lele, kjerko, blaze si ti, vo što zlatna kuća si bila mažena. Sve korti, gospoda go poživi, ako treba i od mojte godini da mu daj, ti sporuval so gospoda. Kako taka mori, majko? Eve, vaka mori, kjerko. Koga izlegov me od naše selo, gospod mu kaža na sve korti kaj ima skrijano pogača. Pa mu kaža kaj ima skrijano karta so vino, pa ponatamo ka jedno krufče pile pečeno. Ta sednavme, se najadovme ubo. More jedno vreme, ko počne da go mači gospod. A sve korti, ne pa ne. Jedno, dve, samo to. Ne pa ne. Duri za malku će proumreš. Kaži mori majko što se sluči. E, otko se najadovme, gospod mu reče za da me jebi. A to je ne pa ne, na kraju, na krajištata, jedva ja go kandisav za da me ebi. Oh, mori majko, kakov gospod kakvi bakrači, jas ja mesih pogačate i go opekov pileto.